Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона, секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Ноќен експрес гледајте го на канал 77.mk/youtube. Радиовизија. Реклами. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Петър Сарачини, Зоран Мажовски, Гега, Стојан Амофи, нашите гости, тие што не гледат на YouTube ги гледат, другите ќе ги слушнат. Георги Барбаровски, представник на ЗАМП, Кокан Димушевски, Лепи Сол, представник на Соком Мап, и Иван Мирчевски, колегата, сега будока на директор на Канал 5 телевизија. И представник, и представник на ММА. На ММА, Македонска асоцијацијата на медиумска асоцијација. Така, пет национални предок телевизија. Две реченици само на почеток. Луѓето, речи се, ништо не знаат, има некоја конфузија. Единствено што знаат дека нема македонска музика, нема српска, нема хрватска од завчера. Има само босанска, словенечка исто и така. Црногорска. На радијата и на телевизијата. Знаат дека ЗАМП забранил да се емитува таа музика и ништо повеќе. Кои се причините, што е поводот, токму тоа е темата на вечерашната емисија. Да само две реченици ќе кажам. Медиумите се меѓу чеканот и наковалната. Како беше тоа на Јова Манасиевски? Има еден лозо меѓу змијата. Ни змија, ни магаре беше. Дали да па пред колку... Јова Манасиевски го цитирате. Или тужба, или лиценца да изгубиш. Забраната на емитување музика од ЗАМП, регулирањето и почитувањето на авторските права, улогата на Министерството за култура, Агенцијата за медиуми во овој процес, одсувањето и ставовите на медиумската заедница. Кој е во право? Министерството за култура молчи, Агенцијата молчи, избори, имаме период во кој никој не преузема ризик. Функционира ли системот за евидентирање на авторски дела, специјален софтвер за евиденција? Што требаше да го инсталираат организациите за колективно управување со авторски права во радиодифузните организации, ЗАМП или сега Соком Мап, што ќе овозможи правилно наплаќање на авторските дела, доколку не се инсталира, беше предвидена глоба од 20 до 30 000 евро, така беше Мечески. Забраната не важи за интернет, за ресторани, хотели, свадби. На свадби се пеат македонски песни, српски, секако. Така, дали е правно издржана ова забрана? Српските автори реагираат, нашите молчат. Како се сногаат радијата? Некои не пуштаат ништо, други пуштаат босанска пред се музика. Хрватската е забрана, реков пред два дена. Пуштаат пред се Хари Матахари, Мерлин, Дубиоза колектив, стари песни, може би Сафет Исович уште малку. Ега, овој Едо Мајка, како се фаќа се? Полу Босна, полу Хрватска? Полу Хрват. А што беше многу поважно? Велат подобро затворот, колку лиценцијата да не се одземе, и ја повикуваат АВМО, Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, да постапи, односно да го спроведе законот. Зошто нема транспарентна листа, кој автор или изведувач најмногу заработил од, односно кој автор најмногу заработил од антиеми во текот на една измината година? Петрит, ти и Мажо сте автори, не само музичари, туку и автори. Колку пари имате добиено во 2015-та од вашите авторски дела од ЗАМ? Малку. А имате добиено? Па, не знам за 2015-та дали се исплатени. Добро, 2014-та, последната. За 2014-та мислам дека беше нешто 1000 и нешто денар. Зошто толку малку пари на Петри сте му исплатили? Треба да ги прашате медиумите. Ако го пуштеле медиумите, ние го пријавиле и ЗАМП наплатил. Ако не се пуштат, не може да има. Може некој да има 100 песни, да е потпишен на них. Ако не се изведуваат, нема пари од тоа. Треба да биде најасно дека се плаќа за оние композиции кои што се изведувани на медиумите и за кои што медиумите го известиле ЗАМП дека тогаш и тогаш биле пуштени. Така оди на плаќањето. Треба да се знаат законите, тоа не е произволна работа. У една ситуација имаме, одбележуваме годишнина од смртта. Може слободно, слободно. Вклучувајте се кога сакате, ова е слободна емисија, значи... слободно радио. Зошто не му платиле на Петрит повеќе пари? Значи, законот велеше до 2014 ноември, кога настапија новите измени на законот и кога обврска за инсталирање на така наречен систем за електронски евиденција, или по нашите софтвер, по нашите пати софтвер,
И падна обрска на ЗАМП како единствено зажужение за колективно управување во таа година, 2014 година, има обрска да инсталира софтвер. Таа иницијатива беше на МАМА, на Пети национални телевизија, тоа што едноставно сфативме дека начинот на кој што ги прибираат средствата со така наречено паушално плакење, односно плакење на процент, одреден процент од приходот купен на корисникот, единствениот бизнес, тоа не е бизнес, но ќе го наречем во наводници бизнес, во светски рамки каде што така се наплаки. Тоа е веќе направена анализа, замислете да појдете вие во кафеане да јадете две порции јадење и две пијачки и го прашувате колку треба платам за ова, ќе рече 2% од твојата плата. Значи чека ве човек, ќе сака да платам што сум јадел, што сум пил. Абе нема тоа, ќе си платиш ти и пиле 2% од твојата плата, па што си јадел, што си пил, не ме гајат. Е, отприлика, малце вулгарно, отприлика звучи или, например, дома трошите струја и ви доаѓа сметка, нема да ви пиша колку килова часа, глупости. Според нивната логика на прибирање пари, не нивна во Македонија, него во Европа. Ова е само случај во Европа. Треба да си плакате паушално, ќе ви дојде, ќе ви рече, струја, ќе плакаш 5% од твојата плата, од вашата купниот буџет домаша. Американците тоа го увиделе 93-та година и се буниле корисниците, рекле, видете, ова вака не иде. Значи, сега сме на ера на компјутери и треба да се ставите и да ставите начин како ќе се прибират парите. Во Америка постојат две лиценци, два начини за плакање. Едниот се нарекува blanket license, каде што корисникот, ако емитува многу музика, вообичаено тоа се музичките ТВ канали, поисплахливо му е да плаќа процент, затоа што ако оди на емитување на песна, ќе му дадат многу пари. Повеќе пари. И он вика, ја сакам процент паушал, и тоа е многу легитимно, окей, ама да си одбереш. Но телевизиите кои што имат, како што е Канал 5, општо забавен, каде што со многу мал процент музика учествува, за нив се вика лиценцата пер програм. И ти ставаат компјутер, си регистрират и си гледаш колку си потрошил, си, па си правиш есет. Овој месец сум пуштил многу музика, многу ќе платам, наредно ќе си платам помалку. Па ќе знам на крај на година, моите пари што ќе треба да ги платам, каде отишле? Си имам список на... Тој софтвер инсталиране? Ке се вратиме на софтверот. Само да ви кажам, зошто е грешката тука. А македонскиот закон велеше до таа 2014 година дека корисниците треба да седат и да си водат евиденција. Листите сами да ги да си запишат. Значи тоа шанса нема. Па замислете, ем да платите, ем сами да си напишете колку ќе платите, па тоа нема нигде. Викавме, господа, нека си дојдете, ќе си вработите човек, нека седи во канал, пети во сите медиуми и нека си води евиденција, нека се запишува кој што се емишува. Мониторинг дека прави сам. Да. После воведо едно друго правило некаде од 2010-та да ги праќа самите автори кај нас, доаѓа со пусулче. Имаше мал милион автори, нема ги спомнам имињата, многу дрско и безобразно, измислуваа емитување, ајде вика, пушти, подпиши ми дека имам 5000 емитување. Викам човек. Со тоа да одат у ЗАМП да. Со тоа да идат во ЗАМП, викам, не можеме таков криминал да правам. Така да, за жал нивниот начин, пак речем, не нивниот на овој ЗАМП, него европскиот начин генерално, доведе до овој хаос и до страшен бунт, особено последните две години 2015 и 16 на европско ниво. Ке ви кажам какви проблеми имаат во Хрватска. Ова не е само тука проблемот во Македонија. Они затоа сега си ја парат помош од нивните им другарчиња по Балканот. Тоа што супер се соработуваат. И сата мака ја имаат. Затоа што прашање на моментот, кога ќе се освесат сите корисници, ќе речат ајде пер лајсенс и кај нас. Софтвер па да видиме кој е шта јел, кој е шта пио. Тоа е тоа. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мирчевски прави како тој да го измислил софтверот за контрола и распределба на... Ја реков американците 93-та година, значи, ќе разслушаш одговор. Добро, да, слушаме. Пред три години ЗАМП, пред Министерката за култура, на состанок во ЗАМП, објави дека сака да направи софтвер кој што ќе се инсталира во телевизиите, во радиото, кај сите радиодифузери, и кој ќе евидентира, бидејќи до тогаш се обвинуваше ЗАМ затоа што произволно делел пари на еден, на двајца, на тројца, за да нема манипулација, да се отстрани човечкиот фактор, ЗАМ рече, ние ќе го правиме. Реши 100.000 евра плати за таа надворешен, ние не можевме сами софтверот да го направиме. Министерството дури рече, се сеќавам на министерката која рече, ние ќе ви помогнеме, ќе учествуваме и ние како министерство, бидејќи тоа е за полза од сите. И така почна, така го направи. Тој електронски систем постои. Во ЗАМ... не функционира. Функционира. Денеска, значи, беа од Министерството за... информатичко општество. Информатичко општество. Да проверат како функционира. Ја немам информација. Не бев тука во Скопје. Може вие побрзо ја добивате од мене. Но таа функционираше и до сега мораше да се наполни системот, бидејќи...
тој мора да ги содржи сите композиции што ги има танцорите, за да може да ги препознава. За да ги препознае. Имам едно прашање. Иво, тоа е. Имам едно прашање. Од кои пари се платени овие 100.000 денари? Од 15% што ги прибирате за... Да, 100.000 евра. Од 15% за им стручната служба или од авторските пари? Не, од каматата. Значи, тоа се пари кои што ги става ЗАМ во фондови според законот и според статутот. Од кои пари? Од авторските пари. Од каде добива? Тоа е на авторите. Од нашите пари си решил ЗАМ да купи софтвер за 100.000. Истиот човек ни го даде софтверот или сака да ни го даде за 20. Само да ти кажа. Може и без пари да ни го даде. Сдруженијата за колективно управување може да собират, да одвојат 15% максимално од скупните средства за тековно работење. Така ли е? За кирија, за коли, за плати, за слабеше. Нема тука што не пишува 15%. Нема тука. За стручна служба. Зашто мама ја изгубили сега? Така е, 80% потрошаја... Авторски пари. Наместо... Изведувачки. Така беше извештајот. Наместо да подела. Наместо да подела. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. И телевизиите имаат право да каков договор ќе случат со ЗАМ. И тоа се почитувало. Никогаш не останувало на таа вредност која што била во нашите акти, во ЗАМ, така е Мирчевски, сме се спогодували лично и ја мислам дека и понатаму ќе работат кој е издруженија да биде со дозвола за работа. Радиодифузерите ќе работат така. Така работеше. Ако не преку суд ќе се земат тие пари, да, кака што да не случиот со канал 77. Да објасниме многу едноставно работата. За слушателите, обичните граѓани да са. Што ви се винури медиумите? Ви плаќаат редовно. Браво. Тие што не плаќаат на суд, плаќаат. Добро, плаќаат си дни. Милом или силом? Да. Ама зошто сега, што ви се винури? Ако ви се појавило друго сдружение конкуренција, абсолютно. Тепајте се со Министерство за култура. Така, е, така рече Буамара. Протестирате пред Министерство за култура. Така, значи, Министерство за култура ги одолговлекува одлуките. 3 месеца веќе требаше да донесе решение што ќе прави со тарифникот на ЗАМ кој е даден. Ниту го одобрува, ниту го укинува. Во моментов водиме некакви разговори со вице-премиерот Пешевски, кој пред една недела не собра сите како овде што се собрани во владата и разговаравме. Меѓутоа дискусијата одеше толку лошо што човекот сфати дека не може да донесе никаква одлука и рече ќе ме повикам уште еднаш, јас верувам дека толку се спротивставени ставовите, вели, што не знам дали може да донесам одлука. Не му заличало, како што кажа тој, ситуацијата на нека сјаше Мурто да узјаше Курто. На крај ви кажа нешто друго, дечките ноги... Вас да ви поништа да дојдат другите, така? На крај ви кажа на друга пора, кажа, не знам, толкување не може, но кој како си го разбрал. Но, вети дека, наскоро, ќе ги собере сите уште еднаш, и ќе види, ако нема, ајде ќе донесат некоја мера. Кај нив е и чеканот и наковално. Да ја спомнем и реакцијата на Министерството за култура, имаше две реакции, на први октомври и на четврти октомври. Може да дам коментар, може, меѓутоа да го слушате, имаме комуникација со култура, ни не упатија на овие сообщения. Действието на ЗАМ како непознавање на законите, како неприфатливо, оваков начин на забранување и велат дека дополнително ќе известат јавноста како ќе постапат и велат дека за нив е неприфатливо состојбите во оваа сфера да се решаваат со користење на инструменти како забрани, закани и притисоци, имајќи ја предвид важноста на авторското право кое е неприкосновено право и кое сите имаме обврска да го почитуваме. Потенцира дека во Законот за авторско право и сродните права, како и во другите прописи од областта на културата, се инкорпорирани сите меѓународни правни регулативи со кои што се обезбедува највисок степен на заштита на авторското право. И во таа смисла апелира состојбите во оваа област да се решаваат преку заемна соработка и конструктивен диалог меѓу авторите и корисниците. Дека тој што ги има сите права да забрани и да дозволи, нема зошто да апелира, треба да ги спроведува законите. 167 или 165 автори беа на состанокот во Александар. Од 1600 автори. А оние 4,5 илјади со кои се фалите? Тие се наследни
права користа. А ги прашавте нив? Тоа е значи колку посто од, значи, од 6000? 10% според од 6000, колку е посто? Не од 6000, ама зашто се фалите со 6000? Значи, и на други 4000 штити правата. Инаку ги штити на голем број замп како подписник на меѓународни договори и ги штити правата. Добро. И на кој основ ви е забраната? Значи забраната е врз основа на тоа. На кој основ? 160. На кој основ е? Абе тоа е неприкосновено право. Нема неприкосновено право. Не е тоа. Законот и заменикот не бара и заменикот министар на тој истиот што стана од на влада, заменикот министар и на правда што ве праша? По кој закон е забрането? Значи по законот, по нема закон. Автор, значи не, закон не, може не, да му забрани на канал 77 ако не си ги само една има оферските на може неприкосновено право на автор може да забрани на автор дозволи на автор. Ја не сум забранил, ја сум изамен од замп, не сум член. Горан Гаврилов, управител на радио канал 77. Радио канал 77 едно од ретките, уште едно, две радио, дали има, кое што не ја почитува забраната на ЗАМП. Емитува македонска музика, емитува српска, емитува хрватска. Да го слушаме ставот на Гаврилов. Радио Визија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Но причините за што дојдовме во оваа ситуација, што Министерството за култура му возложи на ЗАМП, заедно со Советот за радиодифузија, да ние како дифузери бидеме условени во нашата лиценца да имитуваме 30, па 40, а сега 50% задолжително македонска музика. Бидејќи ЗАМ тоа го знае, тој се представи како собственик на таа музика и дистрибуираше договори до сите радиодифузери кои што преземаа облигационен однос, дека доколку не имитуваат или доколку не плаќаат и у икс други причини, ЗАМП има право да му забрани за да му даде забрана за имитување на американска музика. Ова е спротивно од нашата дозвола од лиценца дека ние имаме нужност за вршење на дејност од музика. А доколку тоа не го сториме, прво имаме казне како пари, а второ имаме одземање на лиценца. И од бидејќи таков момент е идеален за ЗАМП, ЗАМП дојде да не условува нас, да не користи нас против Министерството за култура и неговата борба против останатото здружение. Много едноставно. Ова има свој историјат. Ние пробавме да се договараме со него, да преговараме, да ги намалиме цените, но ЗАМП имаше идеална, условна и монополска позиција. И он не сакаше друга конкуренција, нити да преговара со нас. Законот исто така дозволува да не мора да подпишеш договор, туку по правилникот да се плаќа. Во конкретниот случај, канал 77 нема договор со ЗАМП. Дојде Мамај, дојде ЗАМП, па дојде ќе дојде авторски права на имитувачи, авторски права на монтажери и така натаму, на сите по 4%, 2%, тоа е повеќе од нашата реална добивка. Нашата реална добивка, како ова е на бруто, е како нето многу помала него сите овие здруженија заедно. И тоа значи целата медиумска индустрија ќе крахира заради ЗАМП. Но ЗАМП се осети силен и од одгора е монопол и на регионот, па ни покажува како што гледате сега дека не само македонската, целата балканска музика е моја, што не е точно. Моите колеги за жал му потпишува облигационен однос. И он се осети премногу силен и кога виде конкуренција дека ќе добие со 50%, го употреби својот джокер на облигационен однос со сите дифузери и им даде забрана. Тоа значи дека крадеш авторско право и се става во затвор. Канал 77 нема договор, не краде, плаќа. Немам ни намера да потпишам со тој никаков договор и се додека не се легитимира што он представува и што е негово, а ништо не е негово. Тој само е посредник. Монополот и трагедијата во македонската држава е монополот го има здружение на граѓани кој што е посредник, а не е собственик. Он е уште подразок да вика да, ама моите собственици кидат во кај нотар и сами ќе се откажат ја да не го застапувам и да немам право на забрана. Кој е тој? Појакот собственикот? Така излага. Овој систем мора да се ревидира. Мора ЗАМП да изгуби лиценцата. Резултатот е 1,5 милиони до 2 евра. Тука е проблемот. Новото здружение, него не знам кое, нуди 50% поевтина услуга од ЗАМП. Доколку некакви бројки, не ги знам за точно, 3,5 милиона евра се собираат вкупно, а другата страна нуди 50% пониско,
Значи, упрашиме се над 1,5 милиона евра. Така? Тоа е таква загуба која што ове би ја изгубил. А авторите тврдат и изведувачите дека не добиваат доволно. Ние тврдиме дека премногу плаќаме. Има некаква луфта во тие пари кои што се предмет на овој револт и оваа уцена. Се се врте околу парите. Јавноста мисли дека ние сме виновни. Не, ние плаќаме секако. И сите мои колеги плаќаат. Нема некој што не е платен на ЗАМП. Зошто тогаш се тужиме? Зошто тогаш ни даваат забрана? За да ни искористат нас против Министерството на култура да ја укине конкуренцијата. Конкуренцијата е здрава и нека се борат, а авторите треба да имаат право да бираат. Јас сега како управител на трговско друштво радиодифузно имам прашање до монополската комисија, антимонополската. Кое е моето уставно право да право на избор? Дали канал 77 го има уставното право да бира помеѓу едно здружение да купи или второ? Или има само една продавница за музика и ја морам да одам во таа и ќе платам колку што таа ќе ми каже. Да беше нафтена компанија или телеком компанија, казната ќе беше во милиони и милиони евра. Вие уште едно две радија не ја почитувате таа забрана и емитувате македонска музика, емитувате музика од српските, хрватските подрачја, од целиот Балкан кој што е предмет на забрана. Зошто го правите тоа? Се плашите да ви одземат лиценцата поради неемитување на тој објем кој што е законски утврден или чисто од инат, така, од пркост? Не. Прво, немаме договор со ЗАМП, нити пак имаме договор. Второ, немам одговор од ЗАМП на што е собственик. Три писма имам. Листа немам, тоа не ми е јасно. А ако постапам по желбата на ЗАМП, јас навистина се плашам дека АВМУ ќе одземе на канал 77 лиценцата прв. Таква ни е релацијата, историјата со директорот и со знаеме во каква политичка состави, што е кризата медиумска заради агенцијата. И бидејќи тоа ќе ни се случи на нас како пример, не сакам канал 77 да биде пример, прв да се случи. Подобро ќе одам во затвор за крадење на авторски дела, него канал 77 да останат фамилии без работа. Ноќен експрес на канал 77. Радиовизија. Реклами. Подобро ќе одам во затвор за непочитување на авторски права, отколку да ми одземат лиценцата. И уште една. Треба да се ревидира ситуацијата, да се одземе лиценцата на ЗАМП и да се направи едно издружение или две, кои што ќе овозможи услови за почитување на авторските права, но и услови кои што ќе ги земат во предвид условите во кои што работат медиумите. Односно, тој вели во еден момент, нашите приходи ќе станат помали или стануваат веќе од приходите што ги има ЗАМП. Има ли слух во ЗАМП, значи се упати... некои од овие работи да се работат поинако? Тоа се автор, во однос на забраната или во однос на работењето на ЗАМ? Во однос на работењето има надлежни институции кои проверуваат... Зборимете авторите и авторите, често пада. Во однос на авторите. Ама зошто зборуваш невистина? Имате 14 неправилности кои не ги поправивте. И министерката лично ти го рече тоа. Ја чув 14. Како така слушате различни слушатели? Е, па добро, ај ти кажи до утре може би ќе се зголема. Добро, може би се зголема, ама ви помина рокот. Значи, не поправивте ништо. Безсмислено да коментирам. Втората забелешка, има право радиодифузерите, телевизиите, радијата, да си бара по нивни терк здружение. Тие автори што ќе бидат во тоа здружение ќе се согласат по тој терк да работат, по тој тариф. Нормално. Авторите кои чии права ги штити ЗАМП не се согласуваат. Како што не се согласуваат авторите од Србија, Хрватска, инструирани се. Не е точно. Не е точно. Значи, авторите се најзаинтересирани да се слуша нивната музика, бидејќи од тоа очекуваат приходи. Авторите ќе ја симнат забраната во овој момент кога ќе се решат некои прашања. На потеке, Министерството и владата, очекуваме сега, бидејќи, не смислам уште дека тоа не беше таен состојба, јавна работа, толку души се собрали на едно место, белки нема да биде тајна. И ќе донесат некаква одлука. Тогаш ќе има и разноска. До тогаш да се воздржиме уште малку, многу денови поминаа, не сме среќни заради тоа што донесовме забрана, што авторите донесува забрана на нивните дела, но пак од нив зависи дали ќе продолжи таа забрана или ќе ја укине. Димушевски, понапред само.
Решението е едно. Да им се одземе лиценцата подитно, да им се даде шанса на Соком, МАП. Зошто се пак неката конкуренција? И двете зашто не може да работат заедно? Ама не вика да нема не може двете, да се одземе. Не може веќе двете. Веќе двете е надмината е она е, има една граница на некакво си договарање, ту толеранција на се. Веќе е надмината. Ајде, за мене, пош мене ме прашаш, значи лично. Да се одземе лиценцата, да се даја шанса на Сокомап и да се види како, како би требало да се работи во едно издружение за колективно управување со авторски. Чекајте, брзо се случи разврската. Мали права. Да, јас сум оштете ни како автор, оштете сум и како изведувач, би требало исто подхитно и тоа да се реши со изведувачките права, со фонограмските кола, и спомешана е работата. Значи, со видеограмите... И ке мора еднашка да се реши. Не може веќе, очигледно. Очивме, има неправилности, кои не ги средија, укажувавме на неправилности, кои не ги средија, излеговме од зам, им стотина само автори. Да не треба да чекате после изборите. Ке чекаме, ке чекаме. Ама боле икад, него никад. Мишевски, вашиот став? Значи, ја не сум да се одзема никому лиценца, него сакам да министерството да се донесе од луката. Ако луката да се одзема лиценца на едните или на другите или на двете или на никој, тоа нека биде правосилна одлука, одлука која што конечна ќе биде, за да конечно знаеме на што сме и како сме. Тоа е една работа. Второ, не сум сигурен дека ово што го направи замк е прав потек, особено поради факто што кога ќе видите образувањата на Сокој од Србија, замк од Хрватска, Словенија, не знам како се викаше, и замк од Црна Гора, ќе видите дека одлуката за забрана на нивната музика домицилна во нашата држава, Српска, Црногорска, Хрватска, е поради тоа што се појавува ново здружение и поради тоа што не се знае како ќе биде иднината на нивните автори. Што е малце, знаеш, ти се плашиш од нешто што ќе дојде, а не знаеш што ќе биде. Благодарам, ајде оставаме. Така да тоа ќе биде нешто материјално. Ајде Илија, што би рекле политичарите. Пријатно до слушање до среда во Историја. Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проект Весна Коловска, водители Столен Алмов, Петри Црачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Голов, Кира Андонов, аудио миксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицевска. Продукција Канал 77, Радиовизија, октомври 2016.